веќе голем број од офицери го завршуваат или го завршија тој процес. И во одреден момент ќе ја чекаме практично одлуката на председателот кој што го врши, бидејќи ова е именување на генералско ниво. Јас очекувам на вистина дека во текот на летото би требало главните одлуки да се донесат. Ние во процес имаме, например, пополнување на 6 командни позиции, кои што нема да бидат наши представници во военото представништо, туку ќе бидат дел од НАТО структурата. За тие 6 позиции, сите мора да имаат, се разбира, НАТО сертификати, и колку што ме информира, процесот за 5 од нив е веќе на самиот крај. И велам, очекувам од септември да имаме една целосна екипа која што ќе ги пополни позициите на Северна Македонија во НАТО командите.